За прв пат по неколку децении, новите средношколци од Делчево образованието ќе го продолжат во нивниот град. Над 80 на сто од завршените деветоодделенци ја избраа гимназијата. Досега голем дел од нив образованието го продолжуваа во Кочани и најмногу во Штип поради различни причини. Со задоволство можеме да констатираме, и јас како градоначалник и раководниот кадар во нашата гимназија „М.М. Брицо“ во Делчево, дека оваа година имаме во последните три декади рекорден број на запишани ученици, процентуално гледано, или тоа е негде малку над 80 проценти, или од вкупно 107 завршени основци, деветоодделенци, 86 се запишани во нашата гимназија. Тоа е податок кој што радува, радува затоа што нашите инвестиции во образованието во Делчево, нашите заложби, нашиот труд, нашите деветоодделенци го препознаа и одбраа наместо негде во друг град да учат во нашата гимназија. На што упатува оваа одлука на идните средношколци и што ова значи за општината? Оваа одлука можеби се базира на континуираните вложувања во самото образование од страна на општина Делчево. Општина Делчево за оваа година го зголеми буџетот за образование на скоро 2 милиони денари и со цел да ги награди талентираните ученици, но да им покаже дека го цениме нивниот труд. Затоа издвоивме средства за стипендии за одлични ученици, за студентски стипендии, за награди на државни и меѓународни натпревари, награди на најдобрите матуранти, но и за поддршка на правачињата кои првпат седнуваат во училишните клупи. Во контекст поддршка на најдобрите и стимул сите да го вложат својот максимум, денес општината додели стипендии на ученици од основните и средните училишта. Денес ги плаќаме стипендиите за најдобрите 15 матуранти, исплаќаме стипендии за ученици и средношколци кои што покажале особен успех во текот на годината. Тука станува збор за ученици кои што имаат освоено неколку државни и регионални натпревари. Сега во моментот не можам да ви кажам точна бројка, но како што претходно споменав, значи самиот буџет е зголемен за негде скоро 2 милиони денари за разлика од минатата година. Тоа е една убава бројка, една бројка која што сепак покажува дека ние како локална самоуправа сме спремни и подготвени оваквите вложувања во иднина да ги зголемуваме и да допринесеме за сепак нашите млади, талентирани деца и деца кои што сакаат да учат во Делчево, може да бидат препознаени од страна на нашата локална самоуправа. Општина Делчево со голем ентузијазам продолжува да инвестира во образованието и знаењето, поради што се планираат нови мерки и стимули за учениците од сите возрасти. Изборот на оваа генерација, деветоодделенци, да останат во родниот град, ја враќаат вербата дека трендот на заминување се менува.